Кој може да ги надмудри градоначалниците? Наместо службените возила во предизборниот период користат службени пари за да ги наполнат со гориво приватните превозни средства. Граѓаните пријавувале до Државната комисија за спречување на корупција дека локалните служби во предизборие на големо ги користат ресурсите од општинската каса. Антикорупционерите ќе пресечат и по кои пријави ќе отворат предмет. Можеме во недоглед да набројуваме вакви активности, ќе бидеме сведоци и на нови начини на кои што ќе се води кампањата, но факт е дека тие не упатуваат дека учесниците во кампањите се трудат да настапуваат со личен, односно партиски интегритет. Се наметнува и прашањето дали ваквиот начин на водење кампања ќе придонесе за фер и транспарентни избори и дали може да се зборува за интегритет на избор. На градоначалниците со закон им е забрането да го користат службеното возило за собствени или партиски потреби, а исто така е забрането да користат и средства од општинската каса надвор од потребите за локалната самоуправа. Законот за спречување корупција и судир на интереси предвидува секое службено лице е должно да ги чува државните средства што му се доверени и со нив да располага на најекономичен начин и однапред определени намени. Забрането е средствата да се користат за приватни цели или да се даваат на друг на користење. Од владата пак на ДКСК и најавиле дека подготвуваат систем за регулирање на општинските трошоци, но засега е само најава. Антикорупционерите се убедени дека ќе ги надмудрат криминалците, иако како што велат, тие секогаш се еден чекор понапред. Првиот ризик за користење на службеното возило за приватни цели или за партиски цели до некаде го покриваме. И сметам дека со помош на граѓаните како најголеми обсерватори на изборниот процес ќе успееме во тоа. Меѓутоа што се однесува до вториот ризик, користење на горивото за приватни потреби, ние и во ланската анализа за користење на службени возила укажавме дека не постои систем креиран од самите институции кој што ќе дефинира на кој начин и како ќе се користат службените возила. Од Антикорупцијската комисија препорачуваат службените возила да бидат обележени за полесно да се препознават не само пред и за време на изборниот процес, туку и во секојдневниот живот.